Како имаш вака се поизразено опозициско расположение, кое што, нели, се гледа, не на анкети, на изборите се гледа. Да. 60 и нешто посто не ти излагаат на избори. Нема кој да ги мобилизира. Нема кој да ги мобилизира, а луѓе ќе се појават кои ќе мобилизираат. Мислам, тоа е нож со две оштрици, бидејќи во такви ситуации кога ти се појавуваат луѓе кои што знаат да мобилизираат такво незадоволство, тоа може да биде навистина проблематично, оти не секогаш се тоа прволигаши кои што имаат најдобри намери, меѓутоа нема кој да ги мобилизира. Зоран Мамдани, ова што го направи во Њу Йорк, не само он, мислам дека се затечени, ја гледав Хилари Клинтон. Хилари Клинтон речиси со иста резигнација разговараше за Мамдани како и Трамп. Републиканските. Мислам, со иста резигнација. Бидејќи Мамдани е опасен и за тој слој на Демократската партија. Ненси Пелоси конечно си поднесе оставка. Најави дека заминува од политиката. Жената има валда 100 години. Добро, она е историска фигура, прва жена претседател на Конгресот. Ништо не е спорно. И тоа е таму процес за да дојде до замена на тие кадри. При тоа, види, јас лично ја знам Хилари Клинтон, тоа е една брилјантна, паметна жена и така натаму. Меѓутоа, знаеш, дури и такви луѓе не разбираат кога им доаѓа времето да си заминат.